Во духот на писмото кое што вчера од пратеници беше упатено до премиерот Заев и министерот за надворешни работи Никола Димитров, за да имаме увид и учество во усогласувањето на важниот македонско-бугарски договор за соработка и добрососедство, пратеници од ВМРО-ДПМН е повторно ќе побараат од собраниското мнозинство и од владата на Република Македонија во петок на новата седница на собранието да има точка на дневен ред информација за договорот за добрососедство помеѓу Македонија и Бугарија. Сметаме дека овој договор е многу важен, ги засега националните интереси на Република Македонија. Сметаме дека е добро истиот да се склучи, но само под услов да не им штети на националните и државни интереси на Република Македонија. И бараме оваа информација да биде ставена на дневен ред врз основа на промовираните принципи од премиерот Заев и од министерот за надворешни работи Димитров, кои што кажаа дека важните одлуки за национални прашања и за надворешната политика сакаат да ги носат во собранието и во истите важни национални одлуки да ги вклучат и пратениците од опозицијата и да ја добијат нивната поддршка. Очекуваме овие промовирани принципи на транспарентност и инклузивност од страна на владата на СДСМ, премиерот Заев и министерот Димитров, да бидат ставени на тест дали се вистински или се лажни принципи во петок на собраниската седница. Доколку на вистина кај владата на СДСМ и владеачкото мнозинство постои желба за поголема транспарентност, заедничко одлучување и инклузивност на опозицијата по важните национални и државни прашања, тогаш петочната собраниска седница ќе биде многу добра прилика да дискутираме за тоа што е досега разговарано, усогласено и што треба да се доусогласи во договорот помеѓу Македонија и Бугарија. Уште повеќе што владата на Република Бугарија имала и самодоверба и доволна транспарентност, предложениот договор за соработка и добрососедство со Македонија да го представи пред нивните пратеници во Бугарското собрание и за истиот да се дискутира. Затоа сметаме дека пратениците во Македонското собрание, како представници на граѓаните на Република Македонија, имаат право и должност да имаат увид во овој договор и да го дадат својот придонес или забелешки кон истиот. Тоа би било нашето барање и очекуваме од владата и од парламентарното мнозинство да излезат во пресрет на ваквото барање, за да можеме да отвориме една дебата која што ќе биде важна за склучувањето можно на овој договор. И она што сакав да го потенцирам на крајот е дека пратениците во ова собрание оставаат можност владата на Република Македонија и Министерството за надворешни работи да одлучат дали таквата точка на дневен ред и расправата за македонско-бугарскиот договор за добрососедство ќе биде на отворена или на затворена седница. Ако Министерството за надворешни работи смета дека во тој договор има премногу класифицирани информации, кои што во моментов може би не е соодветно да се споделуваат со пошироката јавност, ние сме спремни да го испочитуваме таквото барање и разговорот, дебатата за тој македонско-бугарски договор да ја водиме, доколку го бара тоа МНР, на затворена седница за јавноста. Истовремено, спремни сме, доколку владата е подготвена и министерот за надворешни работи, за усогласениот текст на договорот да расправаме и на отворена седница за јавноста, во зависност од тоа како ќе одлучи владата и Министерството за надворешни работи. Благодарам, повелете доколку има некои прашања. Извинете? Сметаме дека во рамките на политичката и на институционалната култура секое прашање заслужува одговор, особено барањата и прашањата кои што од пратениците се поставени до министрите во владата на Република Македонија и очекуваме во тој дух и Министерството за надворешни работи
најбрзо можно да достави свој одговор до собранието.